18-годишно момче од струмичко Добрашинци се удави во вир. Завчера попладне околу 17 часот, 18-годишниот Димитар со другарите отишол да се забавуваат во вировите надвор од селото, но пропаднал во еден од нив и не можел да излезе. Другарите се обиделе да му помогнат, но не успеале, пошто се вратиле во селото за помош. Веднаш е повикана екипа на противпожарната единица, пошто почнала потрага по телото на момчето. Бајнали се. Еми, тоа било смрт, са пишно шарка. Тоа дете било пред тоа да идат таму, имаше свадба тука. Таму е било и на свадбата. Седело е таму, едно пиво ле, две, колку е испијало, 18 години дете. И после им текнало, идели на табаненки. А воно си пасе козите нон-стоп. Требало козите да ги пушташ, ако пуштило козите, дека нас ќе доврши. Ама шарка, ѓавол, ето го терал. Тој вир се наоѓа помеѓу Пиперево и Добрашинци и е ископан од овие што ископуваат песок и децата се играле таму, демек отишло да се бајна и потоа почнало да вика, да писка, демек, „Помогнете ми, ќе се задавам, ќе се удавам“, ама и децата се исплашиле. Ама таму е страшно за капање. Таа вода там не истечува, таа под вира вода тука и од дупката си стои. Така слушаме, оти така било. Деца не смеат да му дадат помош. Ама што ти си помаленки, многу помаленки. Местноста Метлите, каде се случила несреќата, е оддалечена околу 1 километар од Добрашинци и таму честопати се капеле младите. На местото на несреќата излезе полициски тим со истражен судија и јавен обвинител. Телото на момчето е предадено на семејството. Пред несреќата, Димитар и другарите биле на свадба.